Почитувани, историска придобивка за Република Македонија е да биде независна, слободна, суверена и демократска држава, изградена врз принципите на парламентарната демократија. Владењето на правот, почитувањето на човековите слободи и права, економскиот напредок, меѓуетничкиот соживот и толеранцијата се столбовите на кои почива модерната македонска држава. Македонија треба да биде раководена од власт која безпоговорно ќе го почитува Уставот и се залага за обществен и политички консензус согласно волјата на граѓаните. Македонија се соочува со 7-годишна брутална партизација на државните институции и узурпација на законодавната, извршната и судската власт. Актуелната власт ги занемарува стратешките интереси на Република Македонија за полноправно членство во Европската Унија и НАТО Алијансата. Сведоци сме на постојано загрозување на медиумските слободи, правото на јавно изразување, дискриминација и ограничени граѓански права. Граѓаните се жртви на растечката сиромаштија, невработеност, економско пропаѓање на стопанството и животниот стандард. Демократските придобивки не можат да се зачуваат или унапредат без соодветен одговор на опасностите кои се којдневно ги загрозуваат. Промената на актуелната власт станува неминовност и единствено решение за одбрана и обмана на демократијата, слободата и правдата во земјата. Од тие причини, ние, представниците на партиите од Сојузот за едината, денес, на 24. февруари 2013 година, точно 2 месеци после суспендирањето на парламентарната демократија и правната држава и 1 месец пред локалните избори, ја донесуваме следната декларација за обнова на демократијата, слободата и правдата во Република Македонија. Република Македонија се наоѓа во длабока политичка криза после партиско-полицискиот пуч на 24. декември 2012 година. Сдружената опозиција Сојуз за единината во целиот изминат период се раководеше исклучиво од националните и државни интереси. Демонстриравме конструктивност и политичка волја за излез од кризата. Понудивме фер и разумен предлог за нормализирање на состојбите. Власта со својот инает и ароганција покажа дека се води исклучиво од своите тесно партиски интереси на директна штета на единината на Македонија. Единствен начин на кој граѓаните можат со својот глас да го вратат легитимитетот на државните институции се слободни и фер предвремени парламентарни избори. Заради тоа што врвен приоритет е обновата на демократијата, владењето на правото и враќањето на земјата на вистинскиот колосек, бевме принудени да донесеме одлука за неучество на локалните избори. Свесни сме дека ниту една пратеничка, градоначалничка и советничка функција не може да бидат поважни од политичката и граѓанската борба за обнова на демократијата, слободна и напредна Република Македонија. Оваа наша одлука е првиот предуслов за разбивање на илузијата на власта дека се уште има каков било легитимитет. Токму затоа, сегашните и идни носители на јавни функции од сдружената опозиција, покажувајќи висок морален интегритет и храброст, поднесоа лична и семејна жртва за општото добро и повисоки цели. Наша одговорност е да не бидеме соучесници во понатамошното целосно разбитување на Република Македонија. Заради се тоа, партиите од Сојузот за единината сметаат дека, прво, во наредниот период, како и после 24. март 2013 година, напорите за враќање на земјата на вистинскиот, демократски и европски колосек треба да станат врвен приоритет за секој граѓанин на Република Македонија. Второ,
на 24. март 2013 година сите граѓани ќе бидат исправени пред досега најважниот личен демократски предизвик со својот избор да не учествуваат на вакви локални избори. Всушност, да дадат конкретен влог и да донесат директна одлука за себе си и за сегашността и иднината на татковината. Трето, одржувањето на избори на кои учествува само актуелната власт и од неизе продуцираните лажни опозициски партии и кандидати се нелегитимни и не може да обезбедат вистински мандат за представниците на локалната самоуправа. Четврто, актуелните опозициски пратеници и кандидатите од листите за парламентарни избори кои се одржаа во 2011 година ќе ги вратат своите мандати на денот на одржување на локалните избори. Пето, локалните избори на кои еднострано ќе бидат прогласени градоначалници и совети без легитимитет, задолжително ќе бидат предмет на ревизија со која ќе се превземат соодветни политички и законски механизми за нивно поништување и повторно одржување после промената на актуелната власт на предвремени парламентарни избори. Куманово, 24. февруари 2013 година. Сојуз за едината!